По стоматолозите капитациониот бод ќе се зголеми и кај матичните лекари. Наместо 50 денари, од 1 јули 2016 година капитацијата ќе биде зголемена на 55 денари. Матичните лекари ќе добијат 10% зголемување за поквалитетна грижа за здравјето на пациентите. Министерот за здравство Никола Тодоров истакна дека станува збор за рационално користење на средствата во здравствениот систем. Оваа година буџетот на фондот се зголемил за 22 милиони евра и средствата ќе бидат потрошени за пациентите и лекарите. Имаме зголемување на буџетот на фондот за околу 22 милиони евра и тоа се средства кои што фондот рационално ги користи за основните стејхолдери, за пациентите и за лекарите. Фондот за здравствено осигурување издвојува значителна сума на средства од буџетот за дејност општа медицина и за тоа во буџетот за 2015 година се предвидени и ќе бидат исплатени 1 милијарда и 870 милиони денари. Со ова зголемување од 5 денари по капитационен поен за фондот ќе има дополнителна фискална импликација од 188 милиони денари годишно. Оваа мерка всушност ќе значи и подобрување на состојбата во примарната здравствена заштита, која ќе се рефлектира и на осигурениците во Република Македонија кои имаат избрано матичен лекар. Во просек, секој матичен лекар има 1159 пациенти за кои фондот исплаќа 104 367 денари.